Прилеп се одржува во ведниот состанок со локалните засегнати страни во рамки на проектот за јакнување на младите преку нови можности 2. Ова е всушност продолжение на успешно спроведен регионален проект кој што го имплементираат националните организации на SOS Детско село во Албанија, во Косово, во Србија, во Босна, Херцеговина и во Македонија. Проектот има за цел да ги зајакне младите во социјален ризик и да им го улесни пристапот до пазарот на трудот. Во рамките на овој проект, младите лица имаат пристап до обуки за животни вештини и вработливост, кариерно советување, обезбедена финансиска подршка за одреден број на млади лица да поседуваат курсеви, исто така им го леснуваме пристапот на младите лица до практиканство и вработување. Многу важна компонента на проектот е и психосоцијалната подршка, која што има возможност на младите лица да унапредат личната самодоверба и самоиницијатива, која што е особено важна за пристапување на пазарот на трудот. До сега ова е два проектот. Какво е искуството до сега? Првото издание на проектот се спроведе во периодот 2020-2023 година. Повеќе од 340 млади лица беа зајакнати преку овој проект, завршувајќи ги обуките согласно методологијата за животни вештини и вработливост, а од нив повеќе од 200 пронајдаа одржлив работен ангажман, односно се уште се вработени. Во рамки на тековниот проект кој започна во јули 2023 година, ќе трае до есента 2026 година, очекуваме да зајакнеме повеќе од 500 млади лица и повеќе од 190 да најдат одржлив работен ангажман, иако верувам дека овој број ќе биде многу поголем. Покрај во Скопје активностите се реализираат во Тетово, во Прилеп, во Кавадарци, во Штип и во Струмица, каде што соработуваме со локални партнери. Денеска сме во Прилеп, каде што соработуваме со коалиција Сега, која што ги спроведува активностите со младите лица. Кои вештини се најпримамливи за младите, кои ги сакаат? Со младите лица кога ќе пристапат во програмата се прави првична проценка на нивните потреби и се развива индивидуален развоен план. Согласно афинитетите на младите лица се зацртува кариерниот пат и им се помага на младите лица да чекорат цврсто по истиот. Во рамките на обуките за животни вештини и вработливост, младите се стекнуваат или ги унапредуваат нивните знаења и компетенции во повеќе области од основни животни вештини преку поставување на лични цели и остварување на истите, финансиска писменост, па во делот на методологијата за вработливост имаме многу попрактични вештини кои што се однесуваат на процесот на барање, меѓутоа и зачувување на работа, како што се, например, подготовка за интервју, пишување на CV, односно кратка биографија, права и обврски на работното место и така натаму. Оно што е многу важно е дека на сите млади им е обезбедена подршка од лиценцирани, сертифицирани кариерни советници кои што им даваат тековна подршка и континуирана подршка на младите лица на кариерно советување со цел младите лица да ги остварат нивните кариерни цели. Меѓутоа нашата не е цел само да не дадат работа, туку да го остварат целокупниот нивен потенцијал, односно да растат и да се развиваат на нивниот кариерен пат. Кој млади лица, која возраст е тоа? Целна група на проектот се млади лица на возраст од 16 до 35 години, иако фокусот ни е на млади лица од 16 до 29 години. Главната целна група се млади во социјален ризик, односно млади од ранливите категории. SOS е препознатлива по поддршка на младите кои растат без родители и родителска грижа. Меѓутоа, оваа методологија која што е откупена на меѓународно ниво од SOS Детско село е применлива и за други ранливи категории на млади, односно млади кои што се од еднородителски семејства, жртви на семејство, на семејно насилство, се извинувам, понатаму лица кои што растат со самохрани родители, лица со лесна интелектуална или физичка попреченост, лица со одредени психолошки предизвици, всушност сите категории на ранливи категории на сите ранливи категории на млади. Пред да започне проектот, пред да започне, значи првично, како беше, кои беа сознанијата од терен за овие лица? Толку ли беше тешко да дојдат до пазарот на трудот, да се едуцираат, па што почна овој проект? И овој проект, како и предходниот, се базирани на детална физибилити студија во која што се разгледувани моментните состојби, се анализирани моментните состојби, стапката на младинска невработеност и потешкотиите со кои што се соочуваат младите во социјален ризик да пристапат до пазарот на трудот. Има и мала разлика. Во првиот проект можеби повеќе адресиравме младинската невработеност затоа што имавме висока стапка. Во рамките на ова второ издание на проектот, околностите поради
трендовите на миграцијски движења и селување на младите се малку променети. Сега фокусот ни е како оние најранливи кои што не учествуваат на пазарот на трудот да ги активираме, да ги зајакнеме, да ги поддржиме во тој процес и како што споменав, да го исполнат целокупниот нивен потенцијал и цврсто да чекорат на пазарот на трудот. Кај е Македонија тука во споредба со други земји? Ова е многу комплексно прашање. Ако зборуваме во однос на поддршката, дефинитивно има држави во кои што имаме многу по мултидисциплинарен пристап на обезбедување на поддршка на овие лица. Ние во рамки на проектот соработуваме и оно што ме радува, имаме навистина многу убава реакција, одговор, соработка со државните институции, како на локално ниво, како што е денешниот настан кој што го организираме во соработка со Општина Прилеп, така и со останатите институции, односно ги здрижуваме силите со цел да им дадеме поддршка на оние кои што се најранливи. Ова е процес кој што ќе трае, од овие причини всушност сакаме и системски да делуваме. Целта на денешниот состанок е да иницираме еден процес на унапредување на локалните политики за поддршка на младите во социјален ризик и од овие причини денеска тука ги имаме представниците на Општината, представниците на локалните власти, на останатите државни институции, но ги имаме и представниците на граѓанските организации, на бизнис заедницата, но и на младите лица на кои што се однесуваат овие мерки. Сакаме партиципативен процес. Представете се. Иван Штериовски, менеджер на проектот за јакнување на младите преку нови можности 2, кои што го имплементира СОС Детско село. Практиките кои што ние ги имаме од земјите околу нас, а и онаму каде што преку овој проект направивме посета, добро е тие практики што ги има во тие земји да ги спроведеме кај нас. Голем дел од невладни организации кои што имаат искуство во овој проект, веќе ни дадоа насока како да ги имплементираме сите оние интересни работи кои што ги има во делот на земјите кои што бевме, во случајот ние бевме во Арменија, и онаму каде што навистина е важно да се имплементираат младите, а за да биде тоа како што треба да ги слушнеме нивните барања. И нормално во тој дел општините да бидат повеќе отворени кон проблемите кои што ги имаат младите во социјален ризик. Значи, ке тргнете да слушнете нивните барања, кои други чекори ки ги направат? Со оглед на тоа дека дел од општините кои што беа вклучени, 6 општини од нашата држава беа вклучени во овој дел, и ние соработуваме меѓу нас и имаме практики кои што се ги споделуваме како општини помеѓу нас, а тоа се општина Газибаба, општина Штип, Струмица, општина Прилеп и општина Тетово. Сметајте дека имаме различни потреби на луѓето и тоа си го споделуваме и меѓу нас си користиме нели практики од она што другите наши општини соработници веќе го спроведе на терен. Во првиот проект беше Прилеп? Не, ова е прв пат Прилеп да биде во проект. Првичните сознанија кои се, што бараат младите во Прилеп, што им треба за да бидат позастапени на пазарот на трудот, кои вештини ги сакаат да ги научат или во кој дел од проектот ќе се вклучат? Со оглед на тоа дека станува збор за млади од социјален ризик и тие се опатени во овој дел, сметате дека можеби некој се потребни многу малку да се направи за тие млади за да може да се вклопат за да може да најдат работа, а тоа се можеби некои меки вештини кои што се како обуки и така натаму. И сметате дека тоа можеби нас не изгледа дека е едноставно, но за тие млади е и тоа како потребно и важно да се направи. Можеби со мал стимул, мало насочување кон она што тие можат војдни да го прават, можат и тоа како да се вклопат и да бидат работна сила и да се вклучат во процесот на творење, на креирање во општината.